Македонските земјоделци исправени пред нов стресен предизвик. Предлог законот за масовна распродажба на државното земјоделско земјиште по багателни цени од 0,5 до 1 евро за квадрат со отворена можност за негова пренамена ги фрла во нов очај. Стравуваат дека државата ќе го доотепа и онако осиромашениот земјоделец, особено оној кој нема своја земја. Сметаме дека не треба да се продава, него треба да се изврши прераспределба на тоа земјиште. Имаме земјоделци кои што се земјоделци без квадрат земја, кубура со земја, не може да се снајдат. Може би е најдобро решение таа земја да се подели на под концесија под кирија долгорочна на оние кои што не се стигнати да речеме до некој минимум од 30 декари, 3 хектари земја. Значи да не се оди на продажба, затоа што ако се продаде таа ќе биде трајно продадена, отуѓена, ала таа ќе има можност сепак поголем број на луѓе да дојдат до каква таква екзистенција. Спротивно на ова, од Прилепската подрачна единица на Министерството за земјоделство сметаат дека со овој закон ниту еден земјоделец немало да биде оштетен, иако, според Зоран Пачешковски, сега било се уште рано за да се коментира, бидејќи законот се уште не бил донесен, а дебатата отворена. Во секој случај, земјоделците, јас мислам дека моје мислење дека нема да биде оштетени во никој случај, бидејќи да земјоделци што сака да се откупа, има и такви земјиштета. И ќе се работим, како што имам информации, за поголеми површини, за многу големи површини тие што се, а не тие што си ги работат земјоделците од хектар 2, 3, 4, 5. Во земјава има околу 50.000 хектари државно земјоделско земјиште кое треба да биде ставено на продажба по ниски цени и кое дури ке може да биде пренаменето во градежно или да се дава под концесија за експлоатација на минерални суровини или за геолошки истражувања. Според експертите, ова би можело да биде погубно за една земјоделска држава, како што е Македонија, бидејќи за сметка на производството на храна, во време на крајно неповолни климатски промени, владата, наместо да воведува агростратешки програми, таа го распродава земјиштето по багателни цени, со реални шанси да пропаднат и голем број мали семени земјоделски стопанства, предупредуваат експертите. Инаку во моментот во Република Македонија на сила е законот од 2013 година, со кој се продадени околу 280 хектари земјоделско земјиште, а врз кое има оранжерии и разни помошни објекти.